Одлуките на Апелациониот суд, со кои не се вратија патните исправи на лицата кои се политички гонети од СЈО, се конформистички и не кореспондираат со реалноста. Одлуките се донесени повеќе како компромис. За да не изгледа дека судот ги отфрлил само апсурдните барања на СЈО за притвори и поригорозни мерки, истиот ги отфрла и жалбите на одбраната за враќање на патните исправи, односно укинување на мерките за обезбедување. Реална опасност за бегство нема. Судот не треба да потклекнува под политички притисок на СДС или пак под канонадата на разни неосновани барања на СЈО. Судот своите одлуки треба да ги донесува исклучиво врз база на устав и закон и никако поинаку. Судот и судиите треба да покажат интегритет и да не работат по ничиј диктат, бидејќи тоа е нивна обврска пред уставот на државата. Мерките на претпазливост и обезбедување присуство кои СЈО од почетокот на своите истраги до денес ги побара за раководството на ВМРО-ДПМНЕ се крајно неосновани. Раководството на ВМРО-ДПМНЕ нема сторено ниту едно кривично дело и затоа нема потреба од бегство. ВМРО-ДПМНЕ верува во органите на правосудниот систем и принципите на владеење на правото и секогаш ќе биде достапно пред истите. Судот не треба да се впушта во политички игри, а своето одлучување треба да го темели само врз законски пропишани норми.